Nedopírej go. Podaleku stoj od synmi. Koja si ti? Što si? Što prvi štuka? Та жена ли ти испрати? Јол Нихалан ми рече да дојдам. Сакав да го помилувам принца. Лажеш, не лажи ме. Ке ми губиеш сино. Прем, чекај, немој, таа не е виновна. Јас ја викнав. Ја викнав да ни помогне. Што ти реков јас тебе? Никој да не влегува во Одајве. Забране тој ти реков. Рече, но... Хурем, ти не си нормална веќе. Што му направи на девојчето? Не се сите лоши. Нема ништо да ти направи. Смири се. Секој е лош, Марија. И ти ми направи лошо. Нож ми зари во грбот. Ти заборави? Е, јас не заборавив. Му благодарам на Севишниот што ве спаси, принцезо моја. Напразно. Јас и онако сум мртва. И во писмото зборувате за вашата смрт. За невозможно ова да се прифати. Тато, јас дојдов, каде си? Ука сум, лаво моје, брго дојде вам. Немам друг избор. Камо та имав. Ама немам. И да се наоѓа на дното на пеколот тој избор, ќе го извлечам. И онака сум сред пеколот. Не се плашам дека ќе изгорам. Принцезо, само вие не ја наведнувајте главата. Немојте да такувате. Ибрахим, не можам да издржам, ќе се онесвеста, молчи. Оди се. Грефа веќе само и да те погледам. Сите гревови се мои. Вие сте единствената девица од мојот рај. Ви ветувам, принцезо, еден ден заедно ќе излеземе од Сарајов. Овој пекол ќе ви го претворам во рај. Се исплаши с ноќти? Јас од ништо не се плашам. За брачето се исплашив. Лаво, мој мил. Господ да не ве одвои. Хатидже. Мила моја. Готово, помина. Види, сите сме добро, фала му на Бога. Сакам од сега да те гледам сретна и радосна. Сретна сум, височество. Благодарение на вас. Достојна си за најубавото. Злато моје, Хатидже. Ајде, Паргали, да си го земеме оружјето и да се мечуваме со принцот Мустафа. Јас не играм со дрвен меч. Секогаш ми се крши и ме поведувате. Може би ти ке победиш овој пат, не се знае. Ако победиме, ке му однесеш ли на Родос? Нема ценкање. Прво биди сигурен во својата рака. Прво победи, па ќе зборуваме. Хајде сега. Сега, тоа што го барам, е ова што го направи. Три пати повеќе да го вдлабиш. Добро? Добро. Тогаш обиди се.
Samo poleka, ostro je. Darno da je zumbuljaga. Snimavaj. Ti produži. Pomoš, veličaste. Pomoš. Prostite mi. Ja sam vaša osamana i bespomošna robinka, na kojoj nedostasuva vašiot glas, vaše to lice. Gospodaru na moje to srce, prostite i na vaša tahure. Nani, nani, sine, lošo toke mine, lošo toke mine, angel belke ne pokrije. Gospodju Hurem? Mu go dade pismota? Go dadov. Lično mu go predadov. Ке ме чека. Да се подготвам и веднаш доаѓам. Чекај. Јулнихал? Јулнихал, дојди. Мора да бидам многу убава. Не те чека тебе. Не те повика. Ти остани. Го бара принцот Мехмет. Ме лажеш, нели? Тој мене ме очекува. Како би можел да лажам било што во врска со величествениот? Джондихал, аре дори со мене да го однесеме принцот. Престанете со плачење, султано. Што се ви кажал Ибрахим? И да е на дното на пеколот ќе го пронајде. Имајте доверба во него, верувајте. Верувајте. Каква надежд, Јулфем? Мене одамна ми јас нема надежда. Невозможно е да се смирам. И Ибрахим знае дека нема да биде. Тешко е да се признае. За секогаш се разделив. Вака ли да правам? Добро, браво сине. Продолжи така. Дајте ми го мојот јунак.